Општина Кочани објави јавен повик за ангажирање лица за вршење работи, достава на акти со договор на дело. Ќе се ангажираат најмногу 20 лица за вршење работи, достава на акти со договор на дело, кои што ќе вршат достава на решение за забрана за користење на средства, решение за данок на имот на физички лица и решение за данок на имот на правни лица, како и решение за комунална такса, фирмарина за физички и правни лица. Ангажираните лица доставата ќе треба да извршуваат на територијата на општина Кочани и во населените места, односно општината ќе се обврза да исплати паричен надоместок во износ од 30 денари од извршена достава од горе наведените акти. Со секое ангажирано лице ќе се склучи посебен договор во согласност со член 619 од Законот за облигациони односи, а потребна документација за пријавување се пријава за јавна објава со лични квалификации, адреса и телефон за контакт, а лицата кои што ќе се пријават задолжително мора да имаат завршено минимум средно образование. Јавната објава трае 15 дена од денот на објавувањето, односно од 30 јануари 2024 година па до 13 февруари 2024 година. Пријавите со документацијата се доставуваат во едношалтерската канцеларија на општина Кочани.